Miren protest. Судењето во близина на граничниот премин со стојбата стана тензична. Уапсен беше организаторот на протестот. Соопсењето на организаторот тензиите уште повеќе се зголемија. Демонстрантите го блокираа патот и настојуваат тој да биде слободен. Потоа, Организацијскиот совет на протестите ги објави нивните барања. Протестираме против тие кои го направија ова нехумано и примитивно дело. Слободата на нашето движење никој не може да ја спречи. Сме биле и сме во овие краишта. Хекуран Кука од Организацијскиот одбор најави нови протести во случај властите во Македонија да не преземат никакви мерки. Нашите барање на овој протест се дека бараме правда за многу случаи, не само за овој како случајот Монстром и многу други. Ние само сакаме правда и тие што го извршиле ова дело да излезат пред правдата. Нашиот протест ќе продолжи доколку не се преземат мерки. Градоначалникот на општината Руфко Сума, кој беше меѓу демонстрантите, рече дека властите се погрижиле за момчињата по инцидентот во Скопје. Најпрво ги посетивме тројцата повредени во нивните домови, потоа официјално направивме допис кој го испративме до Косовската амбасада во Скопје во Македонија, но и до Министерството за надворешни работи на Косово, за и официјално да побараме од Македонија да го расчисти случајот и побаравме се преземат мерки кон тие што го извршиле делото. Од друга страна, побаравме одговорност и од тие кои не дозволили да им се пружи прва помош. Со демонстрантите беше виден и амбасадорот на Косово Гјерд Дедај. Инаку протестот следува по физичкиот напад врз тројца косовски државјани во градскиот парк во Скопје од страна на навивачката група Комити. За случајот се осомничени две лица на кои им се заканува казна затвор од 3 месеци до 3 години.